сите кои што гласа за иницијативата за промена на уставот. Сите се обезбедуваат. А се направени проценки врз основа на тоа што е доставено како материјал или било следено во нашите активности на штабот кој што работи во Министерство за внатрешни работи, секако дека станува збор за одредена група која што е блиска до таа иницијатива бойкотирам, која што се заканува со живот на претениците, на нивните семејства, со нарушување на нивниот имот и така натаму и така натаму, се додека има такви закани и се додека не престанат причините, тие ќе бидат обезбедени.